За да продолжи да растура во сегментот, Тигуан доби позаоблена каросерија поставена на најновата платформа и направени се радикални измени во внатрешноста. Со новите линии каросеријата делува потопло и има помускулен став што го доближува до поголемиот Туарег. Новиот Тигуан се префрла на модерната MQB Evo, но меѓускиното растојание од 2681 мм е задржано. Сепак добиени се дополнителни 10 мм простор за носете, а во багажникот сега има капацитет од 648 литри, што е зголемување за 33 литри. Надворешноста ја дефинираат светлосните ленти на предницата и задниот дел, а во зависност од изведбата, маската на ладилникот се разликува. Внатрешноста имаше голема ревизија. Сега инструментите се потеркот на новиот Passat и на неговиот електричен братучет ID.7, а како и тие автомобили, Тигуан исто така добива физички наместо чувствителни на допир копчиња на воланот, лизгачи за температура со позадинско осветлување и манипулаторот на менувачот е десно од воланот и ослободува простор во конзолата за телефони, паричници и нов ротационен контролер. Ако големата вест за интериерот е новиот екран на допир, главниот чин под хаубата е достапниот плагин хибриден хардвер кој може да испорача солидни 100 км електрична автономија благодарение на батеријата која е речиси двојно зголемена. Сега таа има 19,7 киловат-часови. Останатите мотори со согорување се засилени со благи хибриди. Дволитрениот дизел е вклучен во понудата како и два бензински 1,5 ETSI, кои се карактеризираат со турбо со променлива геометрија, деактивирање на цилиндрите и добиваат 15 киловати од 48 волтна помош, давајќи вкупна моќност од 130 и 150 коњи. Во меѓувреме, купувачите решени да ги опремат своите миленици со погон на сите тркала и добиваат испробаните и проверени дволитарски бензински мотори со две моќности, со 201 и 272 коњски сили. Хардверот на системот 4Motion е изменет за да се намалат вибрациите. Исто така, изведбите со погон на предните и на задните тркала имаат опционално адаптибилни амортизери DCC Pro, веќе видени во Passat. Тигуан започнува да се произведува кон крајот на годинава, а првите испораки на пазарот треба да започнат во првиот квартал на 2024-та.